Електричниот погон отвори нов фронт за суперавтомобилите, чиј број коњски сили се чини дека нема граница до каде ќе расте. Примери има многу, а најновиот доаѓа од Италија, од сосема непознатата компанија Автомобили Естрема. Тие за себе не кажуваат многу, оставаат тоа да го стори нивниот прв модел. Наречен е Флуминеа и располага со четири електромотори и дури 2040 коњски сили. За да не полета, аеродинамиката го диктираше дизајнот, а со обилната употреба на јагленородни влакна, тежината е намалена на минимум. Огромен придонес за тоа имаат и новиот тип батерии со висока густина, така што на крајот вагата застана на само 1507 килограми. Затоа и треба да им веруваме на италијанците кога велат дека Естрема Фулминеа ќе забрза до максималните 320 километри на час за помалку од 10 секунди. Сепак, колку вистина има во тоа, ќе дознаат само 61 купувач кои на него ќе чекаат до втората половина од 2023 година. До тогаш треба да соберат по 2 милиони евра, колку што ќе чини.